Штипскиот универзитет годинава планира да запише 4800 студенти. Од нив 2893 се редовни студенти, 1059 со кофинансирање и 830 вонредни. По области, 2047 слободни места има на факултетите за општествени науки, 1510 на техничките, 620 на Факултетот за медицински науки, 450 на земјоделскиот и 173 на уметничките факултети. Оваа година нашиот универзитет брои 15 единици, односно имаме три академии. Имаме Факултетот за музичка уметност поминува во Музичка академија, имаме Ликовна академија и Филмска академија. Согласно тоа имаме и нови студиски програми, не само на овие академии, туку имаме и нови студиски програми кои што се освежени на дел од другите факултети. Годинава, за прв пат техничките факултети се здружија со стопанството, па нудат програми кои реалниот бизнис ги бара. Едната програма е Системи за автоматско управување. Тоа е студиска програма која што е, можам да кажам, хибрид помеѓу електротехника, електроника, информатика и во моментот овие инженери се едни од најбараните на пазарот на трудот. Што и како ќе изберат студентите ќе се знае веќе утре, кога почнува првиот уписен рок. Дел од матурантите ќе треба да изберат помеѓу желбите и можностите за вработување.